на кое што е најактуелно во овој период, се разбира најновата алатка на вештачката интелигенција, ChatGPT, кој што беше представен пред пошироката јавност на крајот на минатата 2022 година од страна на компанијата OpenAI. И всушност тоа е една алатка која што овозможува буквално да комуницирате со неа, да поставите било какво прашање, да добиете темелен одговор од поопшти прашања па до поконкретни или фактички прашања. Е, сега ние ќе зборуваме во продолжение што всушност представува по од еден професионален аспект овој ChatGPT, како е достапен, на кој начин може да се користи, колку би можел да представува закана со оглед на тоа што е достапен за пошироката јавност и да видиме што се објавуваат светските медиуми, како на пример New York Times кој што објави дека всушност се работи за најдобриот чатбот на сите времиња и ова е алатка која што се само 5 дена освои 100 милиони корисници за разлика од Google кој што тоа го доживеа за 14 месеци, еве како една информација или факт, потоа Инстаграм исто тоа го доживеа за 28, а Снепчет дори за 3 години. Така стојат работите за сега или моменталната состојба, но секојдневно читаме нови информации за најновата алатка ChatGPT, па затоа сметавме дека е добро да отвориме една утринска тема. Малку поширок во од моја страна, но верувам дека е една добра основа за нашиот понатамошен разговор со мојот денешен гостин, на мое задоволство, професор Азир Алиу, кој што е универзитетски професор и предприемач конкретно во областта на вештачката интелигенција. Добро утро и добро дојдовте, професоре. Добро утро, добро ве најдов. Ке ја доближиме оваа тема до јавноста повеќе, за оние кои што повеќе знаат и се интересираат, за оние кои што можеби не се толку информирани, но сепак ова е една тема која не приближува до иднината или може да кажеме она кое што го чека човештвото во следните години. Па така, ние што се бавиме со IT, значи вештачката интелигенција не е нешто ново. Тоа е веќе 50 години постои во кој што нормално секој пат има подобрувања во сите тие алатки и начинот и алгоритмите. Ние, мислам, јавноста, како корисници на такви сервиси, почнавме да разговараме и да биде тема на денот негде во 1997 година, кога Диплун или го победи на ША. Така да тогаш рековме и што ќе се случи, беше нели низ кафе муабет правевме која е еднината и како ќе се развие понатаму. Тоа беше начин на користење на тие бази во кои што вештачката интелигенција знаеше како да делува следниот чекор врз основа на анализите во кои што ги има и формите во кои што е обучен. Но не знаеше, во тој период вештачката интелигенција не можеше да учи. Значи, негде во 2016 година, веќе исто така преку игри, почнавме да слушаме дека да. Значи, вештачката интелигенција, освен што е активна и може да делува или да превенира процеси, та може и да учи од податоци во кои што ги агрегира. Така да од тогаш веќе имаме бустирање на вештачката интелигенција во секојдневниот живот и затоа е многу популарна, бидејќи веќе реално сега го имаме во секоја прилично во секоја поголема апликација има нешто некој алгоритам внатре во кој што ни дава такви процеси. Додека за конкретниот чет во 2015 година, значи Сем и Елон Маск отворија една компанија OpenAI за да биде отворена и за research цели во кои што анализират како може да се подобри, кои се начините во кои што би било добро да се има некој систем во кој што ке нуди решенија и ке помогне во нашиот секојдневен живот. Така да ова е трета верзија на GPT, значи трета генерација на GPT, во кој што првата генерација нормално имаше обука и тренир податоци за тренинг податоци во кој што нудеше резултати, но не толку евидентни како што третата генерација ги нуди. Морам да кажам дека во 2020 и 2021 веќе отворија уште две компании, сега веќе не е отворена, значи туку е комерцијализирана. И тоа беше, да кажеме, продадено како мораме вака, бидејќи алгоритмот е многу моќен за да не може да се злоупотреби понатаму. Така да во тој момент мора да кажам и добар маркетинг направија на
во 2022-та, во кој што денеска секој збори. Но нормално и алгоритмот е таков во кој што навистина нуди друг пристап. Значи, за време на неколку секунди вие добивате текст или текст, добивате одговор да. на прашање во кој што вие ги нудите. Тоа е така заради целата инфраструктура. Знаете, тие се големи компании, значи влегува во пазарот со голема инфраструктура, со големи пари, така да денеска веќе тој систем е обучен со 45 терабајти текстуални податоци, агрегирани од различни скролови, од различни книги, така да денеска можете комотно да разговарате и да ви нуди решенија. Нормално со проблеми, не е идеално, знае понекогаш и да ви дава погрешни информации, затоа што да не заборавиме, исто еден дел од податоците во кои што се обучува се превземени од Википедија, од различни извори на податоци во кои што не смееме целосно да веруваме. Значи не може да биде целосно веродостојни и колку и да добиеме нели одговор, тој сепак доколку се работи за некоја важна работа која што ја правиме, а ни требаат одговори, треба тоа да се провери. Досега сме научени да доколку сакаме да добиеме дополнителен одговор или да дојдеме до повеќе информации на одредена тема да го прашаме Google и велиме ајде сега нели зова ќе изгугламе и ќе најдеме одговор. Што е разликата помеѓу она што досега го правевме на Google и користење на алатката ChatGPT? Па разликата е следна. Значи на Google вие кога ќе барате со некој keywords, некоја решеница, фактички ви дава извори во кои што постојат такви материјали. И вие треба да изгубите најверојатно 5-6 минути, 10, зависи од информациите и податоците во кои што сакате да ги добиете. Додека тука ви дава одговор одма. Значи не треба да трошиме време да најдеме кој е изворот, па да влеземе таму и да читаме. Тука е буквално како да комуницираме со човек кој што е извор на знаење и може да ни каже во истиот момент се тоа што го бараме. Да, сезнајко. Комуницираме со сезнајко. Тоа кое што го има како информација, па посебно во последниот период и рековте добар маркетинг е направен за овој ChatGPT, е дека всушност се користи и во образовниот процес, поточно во оној дел каде што нели студентите, учениците се снаѓаат сепи на свој начин. Тоа се случува и во Њујорк, иако не постои официјална информација, а сепак она кое што го објавија е дел од американските медиуми дека најверојатно ќе се очекува забрана за користење на оваа алатка од страна на учениците и наставниците во Њујорк, бидејќи била на некој начин злоупотребувана, односно користена при одговори на испити, пишување на есеи и слично. Еве, вие како професор, како човек кој што работи во оваа област, која е вашата прогноза? Ке има ли такво ограничување? Можно е ли да има? И... Знаете, значи не е само оваа алатка. GPT е платформа во која што има неколку алатки внатре. Значи, заради тој маркетинг, ние денеска збориме само за оваа алатка. Внатре има, например, алатки во кои што генерираат слики врз основа на текст. Да. Има друга алатка во која што генерира буквално научен труд, во кој што можете вие да и научни трудови во кои што се анализира и беа баш и прифатени од некои конференции. Така да има врз основа на таа платформа креирани се неколку алатки во кои што дават различни, нели, перформанси и резултати и така натаму. Аспектот на колку ќе се злоупотреби нешто, тоа исто како ножот. Ние секој имаме во нашата кујна нож и не можеме без тоа да живееме, ама некој злоупотребува и прави криминал со тоа, нели? Така да секогаш ќе постои тоа. Секогаш ќе постои можност за злоупотреба. Начинот дали ќе се забрани, мислам дека нема да стигнеме до таму, бидејќи сега веќе има и мерки од самата компанија во кои што креираат алатка каде што вие ќе анализирате некој текст, дали е генериран од некој вештачка алатка или е генериран или не е злоупотребена таква алатка. Мислам дека светот ќе оди понатаму, нема да ограничуваме, туку ќе креираме нови алатки во кои што ќе придонесуваат кон намалување на злоупотребата на таквите алатки. Затоа и Европската Унија, например, сега, веќе се очекува кон средината на 2023 година да донесе правилник и закон за вештачка интелигенција во кој што ќе ги регулира сите можни начини на алатки во кои што припаѓаат во вештачката интелигенција и ги кластерираат во три
три софтверски кластери, да кажеме. Едните во кои што ги кластерија како многу ризични, тие што се бават и агрегират податоци на човекот, за да може да не се злоупотреби, како CV, не знам, име и презиме, телефонски број и така натаму. Вториот е средно ризични апликации во кои што имаме секојдневно, како мрежите во кои што ги користиме, социјалните мрежи и такви, и третите во кои што се придонесуваат кон општеството. Така да мислам дека светот веќе размислува сериозно за да креира таков тип на регулативи. Јас кога бев студент на времето, професор по вештачка интелигенција велеше еден ден ке имаме закони и затвори и за роботи во кои што ќе треба да превземеме и ќе дојде времето во кој што ќе треба да превземеме мерки за тој дел. Така да лека полека ние ги регулираме тие прашања и мислам дека тие процеси не можат да запрат. Ние само треба да се навикнеме и да почнеме да ги користиме врз основа на тоа што го правиме секојдневно, за да ни се олесни, не знам, секојдневниот процес на работа, на зошто да не и да креираме нови решенија врз основа на постоечките. Да биде за доброто на човештвото, а нели ни да се злоупотребува, па да има и спротивен ефект или контраефект, како велиме. Но оправдан ли е стравот, да речеме, на голем број луѓе кои што работат во IT секторот, маркетинг секторот, оние кои што се во тој свет, кои што работат во областта на технологијата, бидејќи фасцинатно е колку, ако само пробаме и на YouTube видиме, има голем број видеа како всушност да се збогатиш со ChatGPT и начин на кој што очигледно светот не спие, па си прават видеа и начин како всушност се заработуваат пари преку ова. Постои ли таква закана и оправдан ли е овој страф дека ќе се замени бројот на вработени, поточно вработените во овој сектор, токму со вештачката интелигенција? Знаете, ние воопшто евалуираме во секој можен начин. Така да и тука спаѓа начинот на како професиите се менуваат, некои згаснуваат, се креираат нови професии, така да, значи има, овие алатки помагаат во секојдневниот живот, но да не заборавиме дека тој социјален момент, таа емпатија, тие процеси во кои што ние ги имаме како човек, сепак вештачката интелигенција е ограничена. Значи, се уште ние немаме таков general artificial intelligence во кој што нема да се препознава од нормалната, од природната интелигенција. Така да, ќе има некои професии во кои што ќе изгаснуваат и ќе се креираат нови професии. Вие знаете, пред 15 години ние воопшто не знаевме што е тоа дигитален маркетинг. Денеска се прават, како што рековте, многу пари со таа професија. Ќе се креираат други професии. Така да, евалуираме. Ние, например, сега има со вештачка интелигенција, имаме софтвери во кои што нудат оптимални решенија од правниците, например. Не можеме да кажеме дека нема да постојат правници, туку правниците ќе ги користат овие алатки за да бидат по-оптимални во нивните решенија, по-брзи, по-прецизни и така натаму. Да, оно кое што би требало да го надополниме со во контекст на нешната тема и докаде сме ние поточно Македонија со нели оние македонски стартапи и програмери во однос на вештачката интелигенција. Значи тоа што се случува во светот и тоа што се случува кај нас. За жал не сме во чекор со процесот. Вие знаете дека во Европска Унија веќе Digital Europe прави и дава на годишно ниво една милиарда евра само за вештачка интелигенција. И плюс една милиарда евра агрегира од разни компании, донатори во кои што придонесуваат кон развој на такви решенија, на стартап и така натаму. Да не збориме за образовниот процес во кој што Европската Унија веќе на големо инвестира и во инфраструктура, и во обуки, и во решенија за образовни процеси. За жал кај нас и за моментот во кој што е многу активен, слушаме што се случува во светот од сајбер, секјурити и така натаму, ние и тука сме многу малце вложуваме. Додека за стартапите имаме фонд за иновации во кој што знаеме дека инвестира во стартап заедницата, но сепак мислам дека треба да се направи многу повеќе. Наречито во образовните процеси, но зошто да не и во бизнис заедницата. Знаете,
вештачката интелигенција ќе менува не само процеси во образовните процеси, туку исто така и во бизнис заедницата. Знаете дека денеска без такви дигитализација на процеси внатре, вие нема да бидете конкурентни во пазарот. Така да, ние како мала држава мора да бидеме во тек и мора да вложуваме многу во тоа. Да, и ве последна информација или меѓу поновите вести, кога веќе зборуваме дека треба да се искористи вештачката интелигенција за нешто добро, всушност и за тоа е креирана, барем она кое што го кажуваат тие кои што ја создаваат, дека и првиот македонски дигитален асистент базиран на вештачка интелигенција Ада наскоро ќе биде промовиран и според изјавата на вице-премиерот заложен за економски прашања Фатмир Битики, веста се постои нели дека всушност ќе се користи за борба против корупција. Што значи дека вештачката интелигенција и тука има примена. Е, сега само прашањето е да видиме како ќе ја примениме ние и какви резултати ќе даде тоа. Прво да видиме нели дали ќе ја примениме и на кој начин. Знаете, дигитализацијата воопшто нуди такви, да кажеме, поволности за намалување на корупцијата. И ние мора да работиме на тоа. Значи, прво, намалува личен контакт со администрација. Од другата страна, креира нишка на процесот од моментот на креирање до моментот на завршување на процесот во кој што ти можеш да го следиш. Така да, дефинитивно, трансформацијата треба да работиме на тоа, да се дигитализират процесите и дефинитивно ќе се намали корупција. И тоа е докажено во светот. Имаме земји во кои што имаат дигитализирани процеси на 60%. Вие од дома може да креирате, не знам, извод на роден и некој друг документ во кој што вие воопшто нема да имате пристап и не знаете од каде се генерира. Едноставно влегувате во системот, поднесувате барање и на мејл или преку пошта ќе ви стигне дома. Така да, дефинитивно. И вештачката интелигенција ќе придонесе кон намалување на таков тип на злоупотреби во општеството, но исто така нуди, ако ние сакаме да ги злоупотребиме, нуди многу можности за злоупотреба на процесите. Така да, сепак ќе се вратам во почетокот, зависи ние како ги гледаме тие алатки и која ни е целта. Ако целта ни е злоупотреба, дефинитивно ќе има. Што значи дека ако еве земаме заклучок од нашиот денешен разговор, вештачката интелигенција е наруски кажано или како постојано меч со две острици, едната страна е нели она позитивното и бенефитот кој што можеме да го добиеме, и од другата страна е пак злоупотребата која што е исто така како што велите е на повеќе полиња и постои можност доколку некој тоа сака да го направи така, но верувам дека нашата перспектива и перцепција и она на кое што се кон кое што се стремиме се разбира да ги излечеме најдоброто од тоа кое што го нуди вештачката интелигенција, и според тоа кое што вие го кажавте и го прогнозиравте е дека боже да очекуваме во идена се повеќе и повеќе нови информации и нови резултати од тоа што се може да направи вештачката интелигенција. Дефинитивно, ние само што треба да направиме, треба да ги информираме граѓаните, да ги обучиме децата во основно и средно да не злоупотребуваат алатки, значи тој морал да се подигне, значи друго. Да. Ви благодарам, професоре, за времето и за вашето гостување. Ке се видиме во следна прилика со оглед на тоа што ова е актуелна тема. Мило ми е.